Ey, aber denkst du wieder? Пред почетокот на видеото сам да номинирам двојца, а тоа са братот Айман Аневски и братот Маркес од Куманово да снимат исто такво видео кај што ќе зборуваат на нивниот диалект и така да шириме, да го шириме сериалов, влогови на своите диалекти од својот град. Дексте бада ебум! Здраво на сите, добре дојдете во влог. Вадим правиме влогче, значи ваден... Правиме влог на гивгилијски език, значи во, на гивгилијски език, диалект. Вадим правиме, значи, како што кажах, влог на гивгилијски диалект. Значи, се надевам от кема разберете, вие шо не сте от Гивгилија, се надевам от кема разберете шо ке кам, пошто со ово видео може да ке научите нещо гивгилијски. Така да, ваден снимме влог, ке полафме нещо. Да, фала ви исто на поддршката шо ми ја давате. Значи гледам видеата вие последните грмот со прегледи. Гледам грмот со прегледа, значи и лядо прегледа е 700-800, значи грмот баш. Така да фала ви за поддршката. Тоа е тоа. Едноставно, како шо кажах, да ви се заблагодарам. Значи, во ќе биде кратко, како што кажах, гивгилијско влогче, да видите од прилика како оде нашиот јазик, т.е. да видите како оде нашиот диалект, да видите как ние лафме. Така да се надевам, оти вие што нема гледате од гивгилијшите од Рози града, од ке ма разберете. Така да, значи, не се откажувајте никој път, не слушајте други што ви лафат, значи, например, тар сек ви пишете, ама не е клавме на акъл едноставно. Пошто, размислете, значи, вие от 16 до 18 години шо сте, още има по 16-17 години, ето и 18. Ако ще сега се замарме за секоја навреда, дек треба да втасме, значи, едноставно, таков е свето, така функционираме, така, тоа е функционалността, едноставно, дека нас, в нашиот народ, врагянето е на първо место. Така да едноставно игнорирајте ги, катта на страна и колирте. И да, сменанме распоредот на постовање на камерата. Значи сега кладех един сталак, така да сега от по-лого ќе ма гледате от по-високо. Така да, тоа сакав да ви кажам, да не се замарте, значи да си терте, да си гледате вашиот път, да си гледате вашите нели сонови, цели. Иако има гомно джвакачи и се тоа, значи запретејте ме на мојот инстаграм, дека шо има нудес, се заебам. Заследејте ме на мојот инстаграм, Живко Жика. Заследејте го мојот мим профил исто, гивгилијски смешки. Имате во дескрипција се, така да заследејте се, да бидете в тек, пишете некоја идејчка. Утре во 7 или 8 сат, така нещо, излеве гивгилијски селяци 3. Гивгилијски селяци 3. Така да сакам сите да го гледате, уши сега ви најавам, да го гледате сите, да оставите лайк, да оставите субскрайб и така на наки. Значи да изгарам исто така и специалот, значи Вальда би требало да се реализира вие денове. Значи не е до мене. Така да се надявам оти всеки се извършил в най-бърз срок. Колко ме е смешно, кога лафам гивгилијски в видео, пощо навикна се, нели, литературно. Ама мора малце да се шират нови сериали, така ли? Значи мора малце да се въведе нещо, шо ке биде интересно. Така да се надявам оти во ке биде интересно да го слушате кога лафам, така да... Да. И да, още една наява да ви направам е... Той оти... Не наскоро, току... Скоро почнувам с пренкаве, значи интересни видеа. Исто така от март ќе почвам и на Омегле да стримам, значи да се заебавам на Омегле. И исто така и може и некои игра, пошто имам добър интернет и компютър. Само има интересни работички. Така да, оставете субскрайб, оставете лайк. Во е некој си, как шо кажах, кратко влогче, се надявам от и ви са реса. Лайкнејте, субскрибнејте, ние ќе се видиме во некој од наредните влогчиина. Номинирани се Айман и Маркес, ако сакат да направат влог на Кумановски,
пощо не си от Куманово, така да номинирайте и вие некои да го ширме воа предизвика, как и да са вики. Т.е. воа така нещо, шо знам шо е. Това би било тоа, се надявам от ви зарисава видео и ке се видим во некои от наредните видеа. Поздрав!